Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков изврши увид во изградбата на краварската фарма во Враништо и мрестилиштето Шум. Одржан работен состанок за проектот Купи куќа за млади и основање на индустријски зони во општините. Премиерот Емил Димитриев денеска оствари работна средба со директорот на акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор Цветко Грозданов. Ке се преземаат законски санкции против такси возачите кои немаат сертификати. Негување на традицијата, отворена изложбата филигранска приказна. Нови обвинувања од СДСМ, општината со реакција. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков во посета на краварската фарма во Враништа и мрестилиштето Шум. До сега одобрени 18 апликации за купи куќа за млади. Се урна мал авион во Словенија, нема преживеани. Не го менувајте каналот, првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16 часот и 30. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков во посета на краварската фарма во Враништа Струшко. Целта на посетата беше да се изврши увид во изградбата на оваа фарма што се гради преку средства од ИПАРТ програмата. Средствата треба да бидат искористени до крајот на 2017 година, но собствениците со оглед на динамиката на активностите сметаат дека истата треба да биде изградена до крајот на оваа година. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија Михаел Цветков за време на својата посета на Струга ја посети и краварската фарма во местноста Моројшки мост во близина на селото Враништа. Целта на посетата беше да се изврши увид во изградбата на краварската фарма, за која се користат средства кои собственикот ги има добиено преку ИПАРТ програмата. Се надевам дека ќе биде успешен проект каде што ќе се изгради една краварска фарма за чување на 35 крави, сега кој инвестицијата од 400.000 евра оди преку ИПРАТ програмата, така што 50% од средствата со реализација на проектот ќе му бидат вратено. Собственикот на фармата со огромна благодарност до владата на Република Македонија и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за тоа што му овозможиле да реализира еден ваков проект. Одлучивме, гледаме дека Министерството и Агенцијава дават голема помош, гледаме дека може да се развие тој бизнис и одлучивме. Уште еднаш ми останува да му се заблагодарам посебно на Министерството за земјоделие. Изградбата на фармата е по сите стандарди, а динамиката и активностите на изградбата се во полнек и се очекува во септември или октомври истата да финишира. Министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство Михаел Цветков во посета на мрестилиштето Шум во Струга. Цветков потенцираше дека мрестилиштето има проблем со чиста, свежа вода и од тие причини оваа година тие не добија концесија за порибување на Охридското езеро со мрестот пастрмка. Се договоривме со директорката дека ние веќе одобривме, ќе распишеме јавен тендер за изготвување на проект за реконструкција на мрестилиштето Шум и секако за снабдување со чиста изворска вода. Со реализација на проектот се надевам дека за едната година веќе ќе ми одобриме средства од програмата за рибарство и аквакултура, со тоа што ќе го решиме и овој проблем. Одржан работен состанок за проектот Купи куќа за млади и основање на индустријски зони во општините. Председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски истакна дека досега се одобрени 18 апликации, а покрај овие во фаза на разгледување се уште околу 80 барања.
До сега се одобрени вкупно 18 апликации, од кои 16 се за изградба на нова куќа, а 2 се за доградба, односно надградба на куќа, од кои 17 се за моделот субвенција на рата, а 1 е за моделот субвенција на учество. Покрај овие одобрени барања во банките во фаза на разгледување, се околу 80 барања кои треба во наредниот период да се обработат, истакна лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски на работниот состанок за проектот Купи куќа за млади и основање на индустријски зони во општини. А паралелно со тоа, ние треба да продолжиме со работа на дефинирање на нови парцели за овој проект во општините, да работиме на процесот на изработка на урбанистичката документација, зашто владата предводена од ВМРО-ДПМН помагаме при изработка на детални урбанистички планови и нивно финансирање. Значи, владата помага на државата, државата помага во детални урбанистички планови и нивно финансирање. Министерот за транспорт и врски Владо Миселовски истакна дека е достигнат првичен план да се обезбедат околу 7000 локации каде ќе може да се градат куќи од овој проект. Ќе работиме 53 локации, бидејќи во неколку општини ќе има по 2 или 3 плана. Но се начално се договоривме со сите градоначалници, ние имавме координативни средби со сите. Се договоривме по една локација, односно по еден план секаде. И тоа се направи, веќе се потпишани протоколи со Агенцијата за просторно планирање, бидејќи најголемиот дел се прават преку нив. Преку првиот модел субвенција на месечна рата, владата во текот на 11 години отплаќа дел од ратата за кредит за куќа и тоа првите 8 години 80% од ратата и следните 3 години 50% од истата. За вториот модел субвенција за учество, владата субвенционира 100% од учеството од кредит за купување на куќа и средствата кои може да се добијат преку овој модел се до 12.500 евра. Премиерот Емил Димитриев денеска оствари работна средба со директорот на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор Цветко Грозданов, каде беше разговарано на повеќе теми во однос на реализацијата на владините проекти во делот на градба на станови, катни гаражи и други објекти. Димитриев истакна дека е задоволен од динамиката и степенот на реализација на проектите. Во делот на градба на станови за социјално ранливи групи работите се одвиваат со предвиденото темпо, а со истата динамика ќе се продолжи и во иднина. Во делот на градбата на становите за социјални ранливи групи досега се изградени околу 700 станови низ Република Македонија. Во моментот се градат околу 123 станови во Кочани, Македонски Брод и Гостивар, а во наредниот период многу сме блиску до старт на градба на нови 500 станови за оваа категорија во Скопје, во Виница, во Свети Николе, во Пекчево и во Пробиште. Становите наменети за млади брачни парови исто така се градат со предвидената динамика. До сега такви станови се изградени во Скопје и Битола, а планирано е да започне со градба и во други градови. Од целокупната градба која што имаме во комерцијалната градба, 10% одвојуваме за децата без родители, што никогаш до сега не се случувало, но исто така и со решавањето на оние стари станови кои што беа, како што се Диво вселените, како што се лицата кои што се приматели на ниски примања, значи со ниски примања, сега ги решаваме и им даваме можност да се одлучат дали овие станови ќе бидат купени, ќе ги откупат под одредени услови или пак ќе направат повторно закон. Предноста која што ја нудиме преку оваа програма е тоа што каматните стапки се релативно ниски и ги гарантираме за еден подолг период, односно за 15 години. Владата донесе одлука за лица кои што од 2006 до денеска не е успеано да им се подобри социјалното живење, па доколку паднале нешто пониско од она што значи да се лица со ниски примања, владата се обврзува да им ја плаќа киријата. Во комерцијалната градба 10% одделуваме за деца без родители, што никогаш досега не се случило, потенцираше Грозданов. Најголемата помош која што стигнало од владата, како што истакна Грозданов, се однесувала на подготовките кои се прават за најголемиот настан кој што треба да се случи во Македонија, а тоа е одржувањето на фудбалскиот куп на арената Филип II. Ке се преземаат законски санкции против такси возачите кои немаат сертификати. Обштинскиот инспекторат против сите прекршители ке презема соодветни санкции, пропишани за закон како и одземање на лиценцата за работа. Согласно законот за превоз во патниот сообраќај, казната е пропишана во износ од 5000 евра во денарска противредност.
Скоро секоја година зачестена е појавата во текот на туристичката сезона на такси превозници кои вршат превоз спротивно на законските одредби, односно не сакаат да ги возат патниците во насока према Старград и други пократки дестинации со напомена дека се зафатени. Од локалната самоуправа вела дека ваквата појава е спротивна на законот за превоз во патниот сообраќај и општинскиот инспекторат против сите прекршители ќе превзема соодветни санкции пропишани со законот како одземање на лиценцата за работа. Сите такси возачи согласно законските одредби во возилото додека го вршат такси превозот потребно и да имаат сертификат за такси возач, истакна ценовник одобрен од надлежен орган. Против сите оние такси возачи кои немаат сертификат за такси возач ќе се превземат законски санкции, а согласно законот за превоз во патниот сообраќај, казната е пропишана во износ од 5000 евра во денарска противредност. Во рамките на програмата на 56-тото издание на фестивалот Охридско лето, вчера вечер во куќата на Уранија беше отворена изложбата Филигранска приказна од охриѓанката Миријана Николовска. Преку изработката на филигранските дела се негува традицијата на најстарите и најубави македонски занаети. Продолжување на традицијата на еден од најстарите и најубави македонски занаети кои се користел низ вековите преку изработка на филигрански мотиви. Во куќата на Оранија беше отворена изложбата филигранска приказна од охриѓанката Миријана Николовска во присуство на голем број гости. Изложбата ја отвори градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски, кој истакна дека уникатните дела на Николовска покрај својата уметничка вредност во кој се препознаваат македонското културно поднебие и културно наследство. Значени се бидејќи ги красат кабинетите на градоначалниците на Њујорк, Ерусалим, Дубровник, Фиренце и многу други градови, што представува и најубава промоција на Охрид. На прв поглед ми се допадна идејата или творбите кои што ми ги донесе, знаев дека тоа е вистинската работа со која што Охрид може да се презентира на секаде во светот. Денес, после 3 години, можам на сите да ви кажам и да ви уверам најискрено и од срце дека успеавме во таа идеја. И ние, како локална самоуправа, а и делата и убавината на делата кои што зборуваат во кабинетите на многу градоначалници на секаде во светот. Филигранските дела се доказ за љубовта и умешноста на Николовска во пренесувањето на една од најубавите техники преку својата мануфактурна умешност, создавајќи префинети, уникатни, оригинални и препознатливи дела од македонското културно поднебие, во кој зачувана традицијата, културата и македонското културно наследство. Најчесто се користени мотивите од културното наследство на Република Македонија. Сликите се продаведни с сувенирниците во Охрид, Скопје. Имам соработка низ цела Македонија со сите сувенирници. Најчесто за 2-3 дена една слика од малата, малите слики можам да ја направам. За поголемите веќе треба време. За изработката на сликите најпрво што треба да си трпелив. Ова работа сакат големо внимание и големо трпение. Детали има многу. Има детали, да, и се е изработено практично дел по дел. Не може сликата како една целина да се изработи одеднаш. Сите филигрански дела се изработени од компресирана хартија со срмен конец во златна и сребрена варијанта, украсени со циркони и оригинални охридски бисери. Рачно изработените филигрански дела се со различни димензии зависно од композицијата. Секое е оригинално, уникатно и препознатливо за македонското културно поднебие. Филигранските дела се изложени низ повеќе наши сувенирници, низ Македонија во Скопје, Охрид, Вевчани, а авторката веќе остварила повеќе изложби низ повеќе градови во Македонија. Инаку изложбата беше представена во рамките на 56-тото издание на фестивалот Охридско лето. Дваесет осмото издание на поетската ноќ во Велестово, што ќе се одржи на 15, 16 и 18 јули, воведува нови содржини како што е представување на една светска национална поезија. Годинава на 16 јули ќе биде презентирана современата ирска поезија. Со настап на четворица поетија ќе биде промовирана и антологија на ирската поезија, во која се представени 11 поети.
На 15, 16 и 18 јули ќе се одржи 28-та поетска ноќ во Велестова. Како што истакна Славе Ѓорго Димовски, основач на манифестацијата, таа со својот необичен начин на презентирање на поезијата во село, изминатите речиси три децении се избори за епитетот најавтентична поетска манифестација, не само во земјава, туку и пошироко. Првата деценија беше посветена само за презентација на творештвото на афирмиран македонски поет и сликар, а втората веќе стана интернационална каде се представија повеќе европски земји. А од оваа година има нова новина, ќе се представува и по една национална поезија. Годинава се представува ирската национална поезија и по тој повод е објавена и антологија на 11 ирски поети. Тоа е, мислам, квалитетна новина која што ќе даде посебен белег на оваа манифестација. Првата вечер е посветена на македонскиот поет, есеист и критичар Санде Стојчевски, а неговото творештво ќе го представи професор доктор Зоран Анчевски. Во тремо на црквата Успение на Пресвета Богородица во Велестово ќе има изложба академскиот сликар Стефан Хаджиниколов. А втората вечер е представувањето на ирската поезија. Гостини се четворица ирски поети од тие 11 што се стапени во антологијата и ќе има една промоција на книга од еден наш велестоец кој што се запишани кажувања од неговите дедовци и предедовци, така што ќе е интересно четиво и за самите велестовци, но и за Охриѓани. Манифестацијата ќе заврши со читање ирски и македонски поетски песни во Националната установа библиотека Григор Прличев. Тамаро Маркетот 7, кој се наоѓа на улицата Асном денеска, заедно со најверните потрошувачи, го прослави својот втор роден ден. По овој повод во самиот маркет беше подготвено сладко изненадување, односно чоколадна фонтана за најмладите, сладки и колачи приготвени во сладкарницата на Бела, како и повеќе презентации од различни фирми во прехранбената индустрија. Тамаро маркетите од година во година прераснуваат во бренд, добро препознатлив кај Охриѓани. Ланецот маркети во 2014-тата се прошири со отварањето на Тамаро маркетот 7, кој се наоѓа на улица Асном на површина од 650 квадратни метри. Со презентации на производи на реномирани фирми, производи од производната линија на Тамаро и сладкарницата Анабела, овошни сладки, чоколадна фонтана и други изненадувања, Тамаро 7 маркетот го прослави вториот роден ден. Денешниот повод е 2 годишнина од отварањето на Тамаро маркетот 7 на улица Асном. Денес имаме приготвено различни организации, имаме чоколадна фонтана, изненадување за најмладите, имаме приготвено сладки, специјално од нашата сладкарница Анабела и различни други презентации од различни фирми. Од самото отварање па до ден денес, секоја година имаме се повеќе потрошувачи, гледаме да имаме што е можно најниски цени, што е можно повеќе производи и да ги обезбедиме се оно што го барат потрошувачите, на тој начин да ги привлечеме да пазарат тука. Од супермаркетите Тамаро и Војнина најавуваат голем број изненадувања и акции, преку кои ќе се обидат да го задржат вниманието на своите најверни потрошувачи. Пазарам само кога сум во Охрид. Прекрасен, поубав маркет од овој не сме виделе. Во Скопје нема ваков. Добри се, добро е све. Одлично. Да, воодушевена сум. Јас сум Тојтовчанка овдека сум дојдена на годишен одбор и многу ми се свиѓа. Многу е снабден, све е свежо. Немам речи да ви кажам. Одушевена сум. Буквално одушевена. И од послугата, и од... Мрсве, немам што да кажем негативно. Тамаро маркетите се поим за една успешна компанија, која во чекор ги прати сите светски стандарди и новитети. Компанија која Војнина планира и започнување на собствено производство и изголемување на производите под брендот на Тамаро. Нови обвинувања од Обштинската организација на СДСМ. Координаторот на Советничката група на СДСМ Јован Стојановски истакна дека досега не се реализирани проектите кои ВМРО ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски ги ветиле во изборната програма. Обштинската организација на СДСМ одржа пресконференција на која обвинија дека досега локалната власт нема реализирано ниту еден од ветените проекти. Координаторот на Советничката група на СДСМ Јован Стојановски вели дека од многуте ветувања ниту еден од зацртаните приоритетни проекти не е реализиран, потенцирајќи дека ја нема ветената автобуска станица која беше проект во предизборната програма на Бакрачевски. Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери
најостро се спротиставуваат на ваквите потези на Бакрачевски и на ВМРО-ДПМН. Кога веќе не се реализираат ниту еден од оние ветени приоритетни проекти, барем нека не се донесуваат штетни одлуки со кои најголема штета паѓа врз грбот на граѓаните. Стојановски истакна дека и на 57-та седница на Советот на Општина Охрид, советниците усвоија годишна програма за поставување времени објекти, притоа не водејќи сметка за праведно применување на Законот за легализација. По повод одржаната пресконференција на СДСМ Општина Охрид со реакција, СДСМ Охрид во недостиг на знаење и аргументи на седниците на Совет, наместо таму каде што се носат важни одлуки за граѓаните. По обичај се обидува недостатокот да го компензира со пласирање на пет парични приказни на театарски представи 2 до 3 дена после седниците на Совет, се вели во реакцијата. Во продолжение на реакцијата се вели: веднаш и директно да им одговориме дека продажба на градежно земјиште, меѓу кои локацијата за автобуската станица, оди исклучиво според Законот за градежно земјиште, а по претходно спроведен јавен оглас и електронска аукција, работи кои што во времето на владењето на СДСМ беа непознати именки во нивниот лексикон. Доколку како што тврда дека автобуската била продадена по багателна цена, зашто така наречените нивни фирми не се пријавиле и истите не го купиле предметното земјиште. Меѓутоа се поставува друго логично прашање. Како не се срама да зборуваат кога единствената и современо изградена автобуска која постоеше во центарот на Охрид ја уништија за да изградат облагодери за приватен интерес. Но тоа не беше се. Нивната стратегија за штитење на приватни интереси и полнење на приватни џебови продолжи по примерот на времените објекти на Општина Охрид. Со нивно знаење за време на нивниот 8-годишен мандат, буџетот на Општина Охрид беше намерно оштетуван, а надоместокот за користење на времени објекти чие земјиште е собственост на Општина Охрид, наместо на сметка на Општината, овозможуваше криминално богатење на нивните блиски луѓе. За да е абсурдот поголем, денес повторно се јавува со конфузен прес за истата тема, со која потврдија дека не отстапуваат од старата стратегија за уништување на Општина Охрид и граѓаните на Охрид, а богатење на поединци блиски на нивната партија. Денес, за среќа на тој пат, има две пречки. Законот и посветеноста на локалната самоуправа во спроведување на законот се додава во реакцијата на Општината. Во спортскиот блог ве известуваме за овогодинешното издание на турнирот во Мал Футбол Велгошти 2016, каде годинава ќе учествуваат 32 екипи поделени во 8 групи. Во одвај за екипата на Шкендија, која по план не во го игра првиот надпревар од второто квалификацијско коло од Лига Европа. Тетовчани овој пат за трите бода ќе се борат против Нефчиот Бако, во надпреварот кој стартува во 18 часот по средноевропско време. Извлечени се групите за 12-тиот турнир во Мал Футбол Велгошти 2016. На турнирот оваа година ќе учествуваат 32 екипи, поделени во 8 групи. Велгошти 2016 ќе се игра по турнирски систем, односно во групната фаза ќе играат секој со секого, а потоа следува нокаут фаза со почеток од 8 на финале. Во А групата се екипите на Екошпар, Санитарија Грини, Гладиатори и Мебо 2012. Во групата Б, ЛТХ Лярница, Враништа, Мешеишта и Лакочерей. Група С, Вапила, Доктор Батковски, Бокоп и Александрија. Група Д, ОП Лап, Сатеска, Бел Мерцедес и Хотел Гарден. Група Е, Плажа Канео, Голден Бич, Црна Река и БВ Принт. Група Ф, АСП Пак, Канмо, Ада Галеб и Шила. Група Г, Фул, Ресторан Кајмече, Мистер И и Инсомнија, и група Х, Илинче Мешеишта, Компани Филип, Плажа и ресторан Свети Јован Канео и Дакота Инжиниринг.
Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатно попладне.